Тие кои се носители на јавни политички функции треба да сватат нивните скандали, нивното разочарување, нека си го одржат таму кај што ние како граѓани им го имаме дадено довербата, подалеку од исламска верска заедница. Посакувам да се упаметат, ако не се упаметат, ќе се упаметат како тој што ни отиде како азилант во Унгарија. Ем порачува на политичари, 2015 Груевски имаше абсолютна власт, која го немат овие, и замена азилант во Унгарија. За кај ќе одат овие? Исламска заедница за нас е многу посвета од целата влада на заедница.